Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани добар ден и добре дојдовте во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио Детроит. Јас сум Небојша Карапеевски и еве што ви подготвив за денес. Диаспората ќе гласа само на претседателските избори. Гласањето ќе се организира во 24 земји во светот. Две децении не се дозволуваше враќање на бистите на Тетовскиот плоштад на народните херои Ѓоце Стојчевски Амбарче и Тодор Циповски Мерџан. Сега некому во Тетово смета што се поставени во музејот на Тетовски крај. Иницијативата Подобро за Тетово вели се спречува учеството на граѓанските листи на избори поради потребниот број на подписи. Од елитниот факултет за информатички науки и компјутерско инженерство Финки протестираа пред владата со мотото «Финки нема зграда, учиме пред влада». Уште еден тетовчанец, Стојче Делевски, одва избегал повреди од бездомни кучиња, му паднала храната која ја носел, па почнале неа да ја јадат. А емисијата ќе започнеме со веста дека се отстранети знамињата на Република Албанија и на УЧК од црквата и манастирскиот двор на Тетовското кале, кои во вторникот беа забележани, а случајот веднаш беше пријавен во секторот за внатрешни работи Тетово. Во вторникот во 17 часот и 30 минути во СВР Тетово пријавено е дека непознати сторители на куполата од црквата Свети Атанаси во истоимениот манастирски комплекс на Тетовското кале поставиле национално знаме на Република Албанија, а на металниот столб на влезот во калето било истакнато знамето со надпис УЧК. Веднаш по пријавувањето на местото испратена екипа од СВР Тетово извршен е комплетен увид и се превземаат мерки и активности за целосно расчистување и документирање на случајот, информираше портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Маркетинг. Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така, Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци – Максис Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15 милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер, и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг. Ке ти дојдам вечер, јас во сладова, ке ти легнам ти в која сна перница. Ке ти дојдам вечер, пенџер отвори, љубо што ти носам, ке не изгори.
Ќе ти дојдам вечер, јас во злато маке ти лекнам, ти во јасна пелница. Ќе ти дојдам вечер, пенџер отвори, љубов што ти носам ќе не изгори. Но 2954 наши селеници се пријавиле за гласање во странство на престојните парламентарни и председателски избори 2024. Од вкупниот број пријави, според податоците на веб страната на Државната изборна комисија, прифатени се 2610, две се необработени, а одбиени 342 пријавени. Оваа бројка би можела да се промени доколку Министерството за надворешни работи до Државната изборна комисија, најдоцна до 21 март, согласно Роковникот за избори, достави пријави од наши државјани поднесени во дипломатско-конзуларните представништва. Сепак известно е дека гласање ќе се организира само за председателските избори, бидејќи нема доволен број пријавени за избор на пратеници. Гласањето за председател на 24 април и за вториот круг на 8 мај, врз основа на прифатените пријави, треба да се организира во 24 земји. За да се организираат избори во некој од нашите дипломатско-конзуларни представништва, потребно е да се пријават најмалку 10 избирачи. Најмногу прифатени барања за гласање има во Германија 578, потоа во Словенија 327, во Соединетите Американски држави 241, во Швајцарија 182, во Канада 122, во Австралија 116, во Италија 101, во Австралија 97, во Белгија 91. Меѓу земјите каде што најмалку има пријавени е Кина, каде што има 12 наши државјани што сакаат да гласаат за изборите.
Според портпаролката на Државната изборна комисија Љупка Гугучевска, во однос на парламентарните избори, пратениците се избираат и во изборна единица во странство според пропорционалниот модел. Односно, тука има уште еден услов како своевиден консензус. За да биде избран пратеник од изборната единица 7, треба да освои најмалку онолкав број на гласови колку што освоил пратеник со најмал број на гласови на територијата на државата на последните парламентарни избори. За овие избори, овој број е 5355, што значи најмалку 5355 гласачи треба да има вкупно регистрирани во сите 52 конзуларни представништва или дипломатски канцеларии во странство, за да можат да бидат пред се организирани вакви избори. А најмалку исто така 5355 гласачи би требало да гласаат за еден кандидат за тој да биде избран. Кога се враќа пијан од мене.
Makedonija. Македонија. Студентите и раководството на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство Финки го изразија незадоволството од условите за студирање со мирен протест пред владата, барајќи соодветен простор за работа. На протестот под мото «Финки нема зграда, учиме пред влада», студентите поставија импровизирана училница со цел да привлечат внимание за нерешените просторни услови. Поддржан од неформалната организација «Студентска револуција», протестот следува по серијата на заклучоци донесени од управата на «Финки» на седница одржана на 18-ти овој месец. Во заклучоците факултетот побара од владата да донесе одлука за времено или трајно користење на објектот на катастарската парцела број 1856 во катастарската општина Карпош без надомест и го задолжи Министерството за образование и наука да обезбеди соодветен простор и да се изврши релокација на Бирото за развој на образование во рок од 3 месеци. На ова барање реагираа од Бирото за развој на образование, од каде што соопштија дека го поддржуваат факултетот во залагањата да обезбеди соодветни услови за настава и трајно да го реши просторниот проблем, но дека се против барањата Финки да биде дислоциран во Бирото за развој на образованието. Thank you.
Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнес како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyck во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации, во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип, пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. Песна да се слуша, да ја теша мојта душа, свирете ми, еј, свирачи. Зошто ја затагувам, дајте да се радувам, зошто сози да се слуша, да ја теша мојта душа, свирете ми, еј, свирачи! Thank you.
песна да се слуша, да ја теша мојта душа, запете ми е и другари. Зошто ја за таку глуба, дајте да се радува. Зошто сузи далеа, дајте песна да пеа. Ваша песна да се слуша, да ја теша мојта душа, свирете ми, еј, свирачи. Ваша песна да се слуша, да ја теша мојта душа, свирете ми, еј, свирачи. Националната установа Музеј на Тетовски крај и Сојузот на борци Тетово одржаа пресконференција на која информираа дека по поставувањето на бистите на народните херои Ѓоце Стојчевски Амбарче и Тодор Циповски Мерџан во спомен куќата на комунистичката партија на Македонија во населбата 2 Бреста, затоа дошла општинска инспекција. Директорот на музеот Мичо Стојчевски вели дека општината нема надлежност за тоа што бистите се поставени во дворот на спомен куќата, која е собственост на националната установа Музеј на Тетовски крај. Едноставно не е нивна ингеренција. Ова е музеј, имаме право да поставуваме бисти, да се изложуваат времено или трајно ако треба. Ние имаме статут, имаме управен одбор, имаме комуникација со Министерството за култура и не знам зошто и по кој повод дојдоа да направат притисок. Ние им дадовме дознаење дека немаат надлежност бидејќи ова е имот на Република Македонија, имот на Националната установа Музеј на Тетовски крај и докажавме и дадовме документи дека ова е наша надлежност и дека нивните надлежности завршуваат пред портите на музејот, изјави Мичо Стојчевски. Стојан Петрушевски од Тетовската организација на Сојузот на борци вели дека е зачудувачки односот на општината како институција која речиси 20 години не одговара позитивно да се вратат бистите во централното градско подрачје, а сега бараат одговорност затоа што тоа е направено во рамките на музејот на Тетовски крај. Долги години тие бисти стојат во канцеларија, нивното место е да се постават каде што ќе можат граѓаните да ги гледаат и да ги чествуваат тие паднати борци. Ние како организација се обраќавме до локалната самоуправа повеќе пати да ги вратат бистите онаму каде што им е местото. Ние бевме свесни дека тоа не може да се случи на истото место, но изработивме проект да се постават пред споменикот на револуцијата како најсоодветно место. Не наидовме на разбирање кај локалната самоуправа. Се изредија тројца градоначалници, меѓутоа се гледа дека тоа не може да се случи во догледно време. Не иритира реакцијата на локалната самоуправа затоа што сега се поставени бистите. Од друга страна, пред Домот на културата може да се постави споменик на Наим Фрашери, а домот го носи името на Илјо Антевски Смок. А ова не може да се постави во музеј, иако природно припаѓа, истакна Петрушевски. Срце за тебе.
века, веруваш некој, а јас сум душо, секогаш тука, деле и ноќе не сакам друга, а јас сум душо, секогаш тука, деле и ноќе не сакам друга. Дојди до мене, топтан да играш со мене, дојди, не чекај, топтан ќе видам со тебе, дојди до мене, топтан да играш со мене, дојди, побрзај, топтан ќе биде се спречува учество на граѓанските листи на следните парламентарни и локални избори заради законските измени кои им бараат повеќе подписи на граѓанските иницијативи, посочија на пресконференција од иницијативата «Подобро за Тетово». Тие законски промени го зголемуваат прагот за собирање на подписи за независни граѓански листи и го отежнуваат нивното учество на изборите. Политичките партии се повикуваат на препораките на ОПСЕ и ОДИР за демократизација и равноправност на изборите, додека со овие промени се случува токму спротивното. Граѓанските иницијативи се дискриминираат во корист на политичките партии. Овие законски промени беа поддржани од ВМРО, СДСМ, ДУИ и Алијанса на албанците. Иницијативниот предлог беше скратено прифатен и од опозицијските партии. Овој заеднички чин на политичките партии го изнесува на површина двојниот стандард на политичките партии што се представуваат како засегнати непријатели пред јавноста, но секогаш наоѓаат начин да соработуваат кога е загрозена нивната територија, истакна Агронарифи од Подобро за Тетово. Тие упатија прашања до неколкумина пратеници со барање да објаснат зошто подржале вакви измени. За така наречениот Европски фронт, воден од ДУИ, е разбирлив таков став кон граѓанските иницијативи, бидејќи за разлика од квази опозицијата, само граѓанските активисти беа оние што одлучно се спротиставуваа на штетните политики на ДУИ. Најголемо лицемерство е што овие законски промени беа поддржани од двајцата пратеници од коалицијата Вреди, пратеникот Кастриот Речепи и пратеничката Сафие Садики Шаини. Ги прашуваме лидерите од политичките партии и на пратениците од опозицијата кои гласаа за Изет Меджити од Демократското движење и Африн Гаши од Алтернатива. Дали имаше предходна координација со партиите во власт за овој дискриминаторски став кон граѓанските иницијативи? Ги прашуваме коалицијата Вреди каков е нивниот став кон граѓанските иницијативи. Дали ги гледаат тие како непријатели, исто како ДУИ, истакна Агронарифи. Подобро за Тетово смета дека потребни се најмногу 50 подписи за независен кандидат, дозвола за собирање на подписи на терен и надвор од просториите на ДИК, продолжување на периодот за собирање на подписи на 30 дена, дозвола за името на независната листа на изборниот лист, дозвола за пристап на независните на изборниот список. Од иницијативата образложуваат дека новите законски промени предлагаат на граѓанските иницијативи во големите градови како Тетово да се соберат 850 подписи, што е еднакво со бројот на подписи потребни за формирање на политички субјект, за кои се потребни 1000 подписи. Змија ми влезе в пазува, водаја на женот.
vadiš zmijata. Bez tebe je kesi osta nam, bez raka ja ne ostajanu vam mažu, bez tebe je kesi osta nam. Da mi izvadiš zmija ta, bez raka ja ne ostajanu vam bratu, bez tebe je kesi ostana. Poznatite tulumbi, baklavi i razni drugi slatkarski proizvodi i sekako najvkusniji od burek vo Amerika, vo Atko sega možete da se snabdite su raznovidni vina od Makedonija, od poznatite vinariji Bovin i Tikveš. Vo Atko sekoj den ima svežo pečeno jagneško, a za vikendite i prasečko pečenje na paun. За вашите семейни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586-739-6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специалитети до вашите домови. Вредните собственици на АТКО со задоволство ќе ве услужат. АТКО се наоѓа на 21-та милја и Хејс. Повелете во АТКО. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800-275-9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг.
Уште еден напад на бездомни кучиња во Тетово. Стојче Делевски раскажува како одвај се спасил од глудница бездомни кучиња. Останал неповреден затоа што бегал од нив, му паднала храната која ја носел, па бездомните кучиња почнале да ја јадат. Одејќи по тоа патшето кај стадионот тука, во Тетово, кај спортски центар, движејќи се по патот измеѓу што излегува од спортски центар, што излегува, што води према касарна, ми се пуштија 20 кучиња, од прилика, викам 20. Група, толпа кучиња, група цела, черпланинци, загари, не знам какви, значи, ако те фати за нога, ќе ти скине. А најново што разбрав е дека кснале дете. Имало, еве сега ми кажува, некој дете имало кснат. Пријавено е на 112, пријавив јас лично, шумски полицајец стоише, пријавив да се превземе нешто, да се превземе затоа што ќе кснат и некои други. Како се званише? Па рипав увис, скокав, што имам, што носев јадење во раката, за постар човек носам јадење, ми се истури на земја. Подобро што се истури, почнаа да јада и не ме кска. Од вај сум се извлекол. Значи, да се превземе нешто, што сите сме родители. Во спротивно, ќе мора ние родителите да се организираме, ние сами да превземеме мери. Shut up!
И тоа би било се почитувани во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. А за самиот крај, уште еден бисер на светските приказни. Заспаната убавица на Шарл Перо. Ви посакувам пријатен ден. Шарл Перо. Заспаната убавица. Се раскажува дека некогаш, некаде никој не знае кога и каде, но сигурно многу, многу одамна живеела една кралица која од се срце сакала да има деца. Но желбата никако не и се исполнувала. Поради тоа, младата жена била тажна и честопати шетала крај брегот на блиското езеро, сама и замислена. Без деца, животот за неа немал никаква смисла. Еднаш, додека шетала, се случило да и го спаси животот на една голема зелена жаба, која што, на големо изненадување на кралицата, прозвори со човечки глас. «Ти го должам животот, млада кралице, па ќе ти исполнам една желба, зашто јас не сум обична, туку волшебна жаба». Кралицата длабоко воздивна и рече: «Добро суштество, немам никакви желби, освен една единствена, да имам деца. Годините ми минуваат, а јас напрзно очекувам да родам. Тоа е мојата желба». «Ќе ти биде исполнета», рече волшебната жаба и исчезна во зелената вода. И навистина, по некое време кралицата родила девојче, симпатично и убаво како мајка си. О, колку се радувале сите поради тоа, а најмногу кралицата. Кога дошло време да му се даде име на бебето според тогашниот обичај во таа земја, ги повикале и сите самовили волшебнички. А имало вкупно 8 самовили и требало да ги повикаат сите. Но се случило грешка, па известиле само 7. Осмата сосема ја заборавиле. Свеченоста навистина била голема. 3 дена и 3 ноќи непрекинато биеле камбани, така што никој никого не го слушал, а ушните лекари потоа имале полни раце работа. На секој агол се вртеле ражни со печено месо и се точело вино, па веќе следниот ден и другите лекари биле мошне зафатени, зашто повеќето луѓе страшно се прејале. Самовилите волшебнички го дарувале бебето секое со што имало и со што биле задоволни. Но во моментот на најголема веселба, под маска на црна вештерка се појавила заборавената самовила. Самовила волшебница на сите извори. Сврескала таја, мене ме заборавивте, неблагодарници. Завладеала гробна тишина. Сите се вкочаниле од ужас, а изворската самовила продолжила: «На денот кога ќе наполни 15 години, детево ќе се боцне на вретено и ќе умре». Ни собата зафучил леден ветер, изворската самовила исчезнала. Никој не се осмелил да рече ниту збор, освен најстарата самовила. «Оваа клетва не можам да ја избришам, но ќе ја намалам. Принцезата нема да умре, но ќе спие додека не ја разбуди бакнежот на некое храбро момче. Изгорете ги сите вретена, урки и родани во целата земја», свикал кралот. «Ако нема вретена, клетвата нема да се исполни». Така и сториле.
Годините минувале, родендените на принцезата се редели еден по друг, а страшната клетва сите ја заборавиле. Принцезата била убава на мајка си, добро учела и ги слушала родителите кои само понекогаш и забележувале поради претераната љубопитност, зашто сакала токму се да види, секаде да го пикне носот и се да допре. Така дошол и нејзиниот 15-ти роденен. Се веселеле како никогаш порано, а потоа славеничката излегла надвор да подише свеж воздух и во дното на бавчата забележала една кула, напуштена и обрасната со трева што дотогаш не ја видела. Водена од својата незаситна љубопитност, девојката влегла внатре. Вратата чкрипнала, но не се отворила. И таа е почнала да се качува по разнишаните дрвени скали кон врвот на кулата. Наоколу пајаците исплеле танки, чврсти нишки, на секој чевкор се кревал прав, скалите чкрипере, но девојката продолжила понатаму. «Што ли има горе?» се прашувала. «Овде никој не бил со години». Кога стигнала на врвот, девојката забележала необична направа, со тркало, со некакви шилести делови. Ова сигурно е некоја старинска домашна направа, помислила. Ај да видам. Девојката ја симнала на раквицата и ја избришала правта, но и натаму не знаела што е тоа, зашто никогаш во животот не видела родан. Сите биле уништени на нејзиниот прв роден ден. Само овој ете останал заборавен на врвот на напуштената кула. Малку понатаму забележала и столче од маслиново дрво, како и роданот. Седнала и ја допрела рачката за вртење на тркалото. Роданот се завртил и зафрчил, но истиот миг неискусната девојка се боцнала на вретеното и неколку капки крв и капнале од прстот. Целата кула при ова како да се затресе од темели. Од некаде зафучи студен ветер и убавата девојка заспа со длабок сон. Во дворецот се веселеле сите, пеере и без да насетат дека страшната клетва на самовилата волшебница на сите извори веќе е исполнета. Единствено малата сојка, која имала гнездо на врвот од старата кула, видела што се случило. Доброто пилче веднаш летнало во дворецот и почнало да мафта со крилата околу мајката на принцезата, која што ја обзел страф. «Пилчево, како да ми зборува нешто», му рекла на мажа си, «да одиме по неа да видиме што сака». Музиката веднаш замрела и сите молкнале, насетувајки го најлошото. Сојката ги одвела на врвот од кулата, а таму јадосаните родители ја виделе ќерка си во сон, на кој не му се гледа крајот. Тогаш донесле постела и ја ставиле врз неа заспаната убавица, за да ја биде меко, и ја покриле со топол покривач, за да ја биде топло во стидените зимски денови, а под главата ја ставиле нејзината моминска перница. Притоа дошла најстарата самовила, па гледајки ги толку тажни, рекла: «Нашава заспана убавица еден ден ќе разбуди момче кое нема да се жали себе си да влезе во кулава и кое нема да го стори тоа од користолјубие. Но за да го доживеете и вие тој радосен момент, ќе направам да заспиете како и таја». И самовилата почнала да ги допира со волшебното стапче сите, и луѓето,
и животните, и дворецот, и кулата, па сите заспале, а наоколу израснале опасни трнливи растенија и се обвиле со непробивна темно-зелена наметка. Годините минувале, а приказната за заспаната убавица во замокот со зелен оклоп кружала низ целата земја. Сите знаеле како можат да се сибнат волшебствата, но многу момчиња напразно јуришале со мечови врз острите трња. Секогаш морале да се откажат. Нивната желба покрај убавата невеста да го добијат и целото кралство не можела да се оствари. Но еден ден поминал еден млад витез кој ништо не знаел за судбината на дворецот на заспаната убавица, ниту за неговите жители. Минувајки тука, запрел и со рака разгарнал еден виткач. Кога гледај, тој како самиот да се потргнал и му направил место да помине. Тогаш, витезот си помислил и со мечот го совладеал трнливиот оклоп и пред неговите очи се покажала неверојатна сцена. Се чинело дека жителите на дворецот току-што заспале. Тревата била окосена. Во шталите пред заспаните коњи зобниците биле полни. Во кујњата тенџерињата светеле од чистота, а по собите сите дворјани и другите безгришно спиеле. Ова на вистина никаде не сум го видел, помислил витезот. А сум поминал многу свет и сум видел илјада работи. Одејки понатаму, витезот стигнал до врвот на кулата и таму ја догледал заспаната убавица. Восхитен, стојал неподвижно, не осмелувајки се да и се доближи. А потоа тргнал да си оди, зашто не можел да разбере што се случува тука, но сепак не можел да ја одолее на заспаната убавица и се приближил, се наведнал и ја бакнал искрено, од срце. Девојката малку се протегнала, полека ги отворила очите и сонливо го погледнала. «Кој си ти?» рекла. «Твојот витез?» извикало момчето. Тогаш во целиот дворец почнал да се буди животот. Птиците запеале, коњите заржале, кравите замукале, дворјанките почнале да си ги дотеруваат фризурите, а еден глушец промрморил: «На вистина беше крајно време да ме разбудат. Тие сите беа заспани сити, само јас бев гладен». «Пак не годуваш», му рекла глувчицата, вардејки дали се разбудил мачорот. Пред току-што расонетиот крал и кралица се појавиле заспаната убавица и витезот. Изгледале прекрасно, иако во незините очи се гледало дека не е сосем наспана, но тоа не и пречело отворено да им рече на родителите: «Еве го мојот витез!» «И ние го чекавме», извикал кралот, па почнал да го вика пехарникот, кој малку побавно се будел, бидејки оној ден заспал по третиот литар вино. Наскоро сите биле на нозе и не само што ја продолжиле веселбата по повод роденденот на принцезата, туку започнале и нова по повод нејзината мажачка за младиот витез. Приказната на крајот вели дека на прославата
единствено не присуствувале само вилите волшебници, зашто никој никаде не можел да ги види и да ги пронајде. Па се прашувале дали и воопшто некогаш постоеле. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.